Путин. Здравствуй, товарищ Путин. Ovdje секретni агент Путина с кодnim именем Куров. Куров, товарищ Путин. Да, товарищ Путин. Куров. Ура! Ура, товарищ Путин! Ура! Ура! Путин ме бара. Да, мене, како што слушнавте, тајното име ми е Куров. Како руски разузнавач, нели? Абе ме бара, ке ме чека после кола, ке ме носат на аеродром Москва, треба да јаваме поларни мечки утре. И така, па без мене не му е кеф да јава мечка. Него кај застанавме? Доброе утро, дорогие зрители. Говорит Москва. Я секретный агент Путина под кодовым именем Куров. Куров. Мислевте дека лесно ке се изгубам кога ќе упорнич. Дојдеме пак, но овој пат, ако сакате и од... Тоа сај не. Подобро да не ви се обраќам од име на како агент, нели, на Путин, ќе ви се обратам лично пак. Значи, заборавете го на Куров, вемо. Не сум ви го кажал ја. Значи, немаше толку брзо да се јавам, но гледам дека вчерашниот мој пост оставил голема трага во јавноста. Демек, јас сум бил некоја, што знам, ретро животиња, ретро елемент, ретрограден елемент, ко ретрограден Меркур. Тамо не знам, сум се палел на Путин, имаше една будала, не му се љутам, ама стварно не му се љутам, нешто сум еректирал на Путин, ми пратија скриншотови од 5, 6, 7 такви нешто што се замишлјаа дека се некои антиглобалисти, некои такви многу мудри, паметни, све разбираат у светов, сите тајни ги знаат у светов, политички, геополитички, геостратешки. А да беше така, од друга страна, немаше тајни служби да постојат, бе, торлаци. Ако требаше вие све да знаете што се случи у светов, немаше да постојат тајни служби, немаше никој да постои од нив. Пошто вие све у книга ќе најдете на документарец, на YouTube, на вакво. Што сакам да кажам? Сите сме ги поминали одредени детски болести. Нели, кога мислиш дека све знаеш, дека сите работи ти се јасни у светот. Па тоа па тоа Путин, па Трамп, овој мисли вака, овој мисли онака, вака ќе биде, вака ќе биде, овој фанучи вакцини не трујат, не прскаат, не оно. Никој не знае од вас. Не си правите бајрам со паметот.
може само интуитивно некој да се доближи до некоја вистина или после години да поврза некој работи, тоа да. Ама дека можете сите комбинации да ги знаете. Сите потези, сите мотиви, сите цели, таргети што се вика на модерно, што сака, никој не ги знае. Никој не ги знае. Двајца дали ги знаат у круговите на тие најмоќни што ги викаме ние, нели, елити. Што ми е поентава на обраќањето у ствари? Значи, кој имаш 50 години, а ја бога ми имам 50, а може да изгледам како да имам 20. Али сега, све си прави убавиот живот. Ти кој си одам ја кај Путин у Кремљ, ние не дремеме у Кремљ, кафиња, мафиња, кој вие што дремете по кафичи овдека. Не бе! Одма, само што ќе стигнам, ќе ми дае тамо 2 варени јајца да доручкам, ми вика, ај со мене, у авион, на Сибир, тамо, јаваме поларни мечки, поларни тигри. Кој од вас има јавана бе поларна мечка? Маме, вибам. Јаваш поларна мечка, знаеш како е тоа која јаваш? Башка, ќе се вратиме од Сибир. Вие што мислите тоа? Зашто сум вака млад бе? Одма тие телохранителките на Путин што се маша и сташа. Само мене ме чуваат. Едната од едната страна на креветот, другата од другата страна, да не паднам од кревет. Тука се, Путин ми има кажано, маша сташа. Вие која навеше до него, едната од едната страна, другата, немој да слушнам дека ви паднал од кревет успиење. Ама клоца Сашу крев многу мрда. Мрда, ама ќе очувате. Нео шо ми беше поентата? Да ви кажам. Значи, кој имаш 50 години, 50, значи некој работи, како да ви кажам, глупо е да се држиш го слеп за стап за некој работи, кој што видиш дека си видел дека не ти се потврдиле, дека се така. Едноставно ти се менја светогледот. Ти не си истиот Сашо, Петко, Стево, Маја, Ирена, Тина. На 50 години од таа Маја, Ирена, Тина, Сашо, Станко, Петко што биле кои имале 25 години. Не си ист. Ти се менуваат размислувањата. Не можеш да останеш, како да ви кажам, со ултралеви сваќања на 50 години. Не, него се менува човек. И тоа е добро што е така. Инаку мислата, ако не ти се менува у глава, светогледите, погледите, ако не ти се менуваат кон светот, тоа мислата ти станува како бара, застојана вода, у која што се котат змии, жаби, пуноглавци, не поларни мечки, тие на Сибир се таму. Ало! И Черчил фино рекол, ако си левичар до 30 година, значи имаш срце, а ако останеш левичар и после 30 година си будала. Но не ми е целна група сега левицеви, да се друго сакав да ви кажам, апропо размислувањата како се менуваат. Кога ќе сватиш некој работи. Која, например, другачије сум размислувал послободумно на 25-30 години кон различни групи, нели, кај нас сексуални ориентации, а после 40 кој сум сватил, оние барем кои што се корпоративните тие, од тие таквите, кој сум сватил каква пропаганда прават, која е целта на таа пропаганда, сум интуирал од прилика, гледаш кога нешто нападно се прави, значи не е у реду. И сум сватил дека тоа не е у реду. И сум станал нивни критичар заради таа работа, што знам дека на сила ништо не бива и дека не можат на сила да променат кај луѓето светогледи, традиции, долгогодишни, како да ви кажам, ставови кон некои работи, воспитување домашно, духовно, начин на поврзување на работите. Ме разбирате? Сега се враќам на она, значи, кога ќе продужиш да ги идеализираш работите околу тебе на 50 години, тоа ми беше поентата, значи си будала.
Извинете што сум вака брутален. Апропо тоа што збори дека сум ве терал да гласате за ВМРО, ДПМН и да. So what, бе? Кои ви се опциите, ајде кажете, кога имате една изборна единица и кога немате една изборна единица и кога немате отворени листи. Кој ви се ве изборите? Зборам за овие што се фураат на филмот, ние сме мали партии, ние ќе земеме све, ние ќе доеме на власт, ние ќе видите кој ќе доеме на власт. Не мислам тука само на една партија која што е во моментот од тие помалите најпривилегирана вака. Се избориле за тоа до душа, но друго ми е поентата. Не можете без големите да дојдете у позиција да шутнете пенал. Ако Меси не ти намести да шутнеш на гол, ако не предрибла двајца и ти остане сам и ти ја даде да шутнеш на гол, ти сам нема никоја таа шанса да си ја направиш. Дали разбирате? Зашо зборам? Прагматично ви зборам као човек што има 51 година. А од друга страна, во вакви услови зборам. Нели, на кога нема една изборна единица, нема отворени листи, шо имате на другата страна? Ги имате квислинците од Социјалдемократскиот сојуз, кои што видовте што направија за 6 години. Ваков цунами, политички, идентитетски, духовен, македонскиот народ нема никогаш во историјата доживено. Дури османлиите кои кога биле на власт, македонското население имало повеќе достоинство и права од што има денес. Без годиниве наназад, 5-6, кога социјалдемокративе на Тачина Заев владеја со Македонија. И ги имате на една страна тие, а на друга страна ги имате ВМРО, кои што сватија, па они сум каков холокауст, каков нокаут доживеа во времето на Груевски. Да, со помош на странски служби, безбедносни, со помош на пета колона, со помош на разни невладени кои што се продолжени раце на одредени странски служби и така натаму, но доживеа пораз. Зошто? Затоа што се загубија во владењето. Оти кога си на власт, 12 колку беа години они, ти веќе не газиш на земја, ти лепдиш 2 сантими над фотелите, ти не седиш у фотелите, лепдиш над нивбе, левитираш. Они тука се изгубија. Јас кога ги критикува, тој ги критикува заради тоа, заради немањето контрол, они стана арогантни, стана недопирливи, стана многу силни, многу моćни, не рецкаа никого 2%, не го слушаа народот, беа одвоени некако од народот. Тоа е патологијата на власт ако си предолго време, поготово во вакви општества, така наречени демократски. Ти после неколку години владење, ако немаш контролни механизми, лостови кои што ќе те држат под контрола, ти се губиш. А Бога ми, кој си на власт и нема таков лош што ќе те задржи, ако си предолго време остани препуштен сам на себе. Сега земете ги овие социјалдемокративе, како пример, они се што направа контра волјата на мнозинството, на македонскиот народ. Замислете они во каква ситуација се доведоа на недопирање тло. Они левитираа 100 километри над земјата. Мислеа дека само странскиот фактор е тој што ќе ги држи, само да им ги исполнуваат овие барањата и на овие соседиве на грците, на бугарите. Само прави како што ќе ви кажат и супер ќе си владеете цел у наредни 100 години. Гадно се заеба. Гадно. И свесни се за тоа. Може да глумат лудило, може оној будала на неопеана Таче да се дере кој ненормален победа, ке го јаде оф. Оној што е на оф.
а не е бугарин. Значи, под вакви околности ви остануваат две опции. Оваа, крајнава квислиншка, што Македонија нема доживеано никогаш во историјата, и оваа другава, за која што се надеваме дека научи некои работи. Без разлика какви се нивните внатрешни односи. Ја на многу ВМРО-вци што му се сеја као скарени на Мисковски, што им рекол, не ви треба тоа, бе. Не сега, бе. Подајте си рака, ама не знам, ово е било егоистичен, оно е било абе, без разлика, подадете си рака, таков е моментот, да еднаш да се собереме, да ги потомориме овие, да доеме опозиција како македонци, да бидеме едногласни за некои национални прашања, за одредени црвени линии, да формираме влада на широка македонска коалиција, без овие квислинзиве. Оти видовме од нив 30 години шо правеа, и у 2001 па и денес. Минира, да загубиме војна, да ова, да она, да подпишеме Охридски до... Минира. Сега 30 години минира. Деца црвене буржуазија, деца комунизма. Небитно, дечки, вие кои што сега идеализирате упомали партии, сте мислите дека сте го фатиле Господ за муда. Не сте го фатиле, извинете пак што сум брутален, многу ве почитувам. Ви го почитувам идеализмот, ке ми кажете се собравме добри луѓе ова. Со гол гъс риба не се фаќа, бе. Научете го тоа. Без 500.000 евра поддршка, ништо не правите. Жал ми и за овие подписи што собираат овие некои кандидати за председатели. Знаете тоа каква мука е во ваков модел? 10.000 подписи. На еден од нив му реков, лајковите на Фейсбук, на еден од тие независните кандидати, лајковите на Фейсбук се пичкин дим. Може да те лекуваат и лјадници, да имаш 150.000 прегледи. Кога ќе дојде да ги собереш подписите, ќе се мучиш да собереш не 10.000 колку што треба. 5.000 ќе се мучиш да собереш и ќе сватиш дека си влегол да се тепаш со ветерници. Дон Кихот. Таков е моделот. Го сменивме? Не го сменивме. Големите го направиле за они секојаш да си бидат во игра. И у таков случај, како народ, наше, постојано да бараме, тој да се смени. Еден ден ќе мора да се смени под притисок. Ќе мора да се смени. Но, додека се смени, дајте да играме паметно, да престанеме да влегуваме у поголеми внатренационални расправи и да го губиме тлото под нозе. Местото на ова парче земја, нашиот животен простор, да не истиснуваат како гној од нашето парче, од нашиот животен простор, кој што нашите дедовци и прадедовци со крв го заработиле. Тоест, со крв го ослободиле и го зачувале, за да доеме ние, нашите генерации, да му се посереме на сето тоа. Затоа со сета почит кон оние што се умаливе партии што нели плюкаат сега по мене, не знам, сум повикал да се гласа за ВМРО. Сум еректирал на Путин. Свршвам бе на Путин. Свршвам. Ама да ви кажам една друга работа. Дечки, со целата почит, значи ја вас не ве вредјам, како вие што имате намера мене да ме навредите, тоест тоа што ме навредуете. Не е битно, ме заболе овој на о. Значи, без разлика на тоа. Ако имаш 40-50 години, глупо е да се занесуете со вакви работи. Него најдете начин како да бидете алатката на помирувањето. Пристапете едни кон други. Без разлика што имате, не знам што, отидете, пошто јеби га, они се најголеми, ВМРО у опозиција.
Пробајте да најдете заеднички јазик. А ако сакате да најдете и двете партии, ако ви е интерес Македонија и да не влеземе во апартхейд доколку под некои неразјаснити околности, памет звонеше некој, под некои неразјаснити околности, квислинзиве, некој се обиде и на сила да ги задржи на власт, тоест да им ја продолжи владењето. Значи, најдете муавет, мене тоа ми е поентата. Ја не сум ВМРО, немам членска карта. Мене, дури на заебанција некои членови на ВМРО и сега што се скарани со ова раководство, ти ВМРО искочи поголемото. Не можам ја да бидам ВМРО. Мене сега дури некој да ми дојде да ми даде членска карта, дојди ти у ВМРО, срам ке ми биде, бе, луѓе. Како ја можам да бидам ВМРО? Која има ВМРО-овци што се, како да ви кажам, задоени со тоа од 90-та година, од 89-та, од почетоците, некој малце покасно, ако се помлади, така, но задоени се. Како можам ја да бидам поголем ВМРО од него? Можам само да научам нешто од него за каузата ВМРО-овска, за ова зона, да слушам, да разбирате, сам нешто да прочитам. Ама не можам да отидох да речем, јас сакам баш член, мислам, смешно е. Баш кај јас сум човек од друга провиненција. Од уметничка провиненција. Глупо е ние да имаме овие партиски книжки, ако ме разбирате ова што кажам. Така да, ако некој не свати, зашто јас зборувам цело време кога зборувам? Значи, доберете се до некој што има моќ да дрибне, да ви намести топка и вие да дадете гол. И по можност тоа да биде, како да ви кажам, да биде во интерес на сите нас. А интересот е подитно и по секоја цена да ги тргнеме квислинзиве на таче од власт одма. После, шо ќе биде, како ќе биде, пазарите, тамо нит се разбирам, ни навлегувам, вадете си очи ако сакате. Но сега подадете си рака да ги избришеме социјалдемокративе за сите времења. Клучна врата да стават и на тоа место кај што име штабот, катна гаража да се направи за 5-6 години здрави. Тоа е. Ај, се гледаме. Ми звони црвениот телефон, па од Кремљ ми се јавуваат. Пак морам да се вратам во мојата улога на секретниот агент Путина с кодовим имењем Куров.